Zdravo, nosite ovde lepa, vaš je sofrolog, praktičar ili savetnik za ličan razvoj. Pre 2 dana napišav člen na angleski jazik, koji što go narekov, čišto naslov beše, koji vi pomaga, вие или вашиот исцелител. Во тој член зборував за тоа дека не треба да чекаме некој друг да дојде и да не фати за рака и да не, ја најде мотивацијата и волјата и одлучноста да го промениме својот живот, туку дека сме ние самите одговорни за својот живот, дека ние сами треба да се фатиме за рака и да се гнурнеме длабоко во себе си и да пронајдеме што е тоа што сакаме да го правиме во животот и да ја најдеме одлучност и мотивацијата и волјата и силата за да можеме да го оствариме тоа. Вчера снимив исто така едно видео на француски во кое што ги поканив гледачите да ги запишат своите сонови, своите желби, значи она што сакаат да го остварат во животот и потоа да ги напишат чекорите кои што би им биле потребни за да ги остварат тие свои сонови. И секако на крај да си ветат на самите себе си дека ќе ги следат тие чекори, значи секој ден по еден мал чекор додека не го остварат својот сон или додека не ги остварат своите сонови, своите желби една по една. Денеска ќе им се обратам на оние кои што имаат проблем или блокажа, кои што се уште не можат да стапат во контакт со себе си и да пронајдат што е она што сакаат да го прават во животот. Често ми го поставуваат моите ученици тоа прашање. Едноставно велат, не знам што сакам да правам, како да дознаам. Значи, ако не знаете веќе, ако не сте свесни, можете да ја примените следнава техника. Значи, можете да ги затворите очите, тоа можете да го направите сега, додека го гледате видеото, ќе стиснете пауза и потоа ќе продолжите со видеото. Значи, затворете ги очите, опуштете се, земете неколку длабоки вдишате неколку пати длабоко и издишате и обидете се, значи, да почувствувате во себе си што е она што ве восхитува, што е она што ве прави среќен во животот, што е она што навистина сакате да го правите и уживате да го правите, што е она која што кога го правите едноставно имате чувство дека времето лета. Значи, толку многу уживате што едноставно не чувствувате колку време пролетало од кога сте почнале со активноста и кога во еден момент сте станале свесни дека, не знам, имате состанок следно и да видите колку е часот. Или дека треба да јадете, или да спиете, или што знам. Доколку не можете се уште, значи, да освестите или да пронајдете што е тоа што сакате да го правите, она што би ви го советувала е да ги прашате своите родители или роднини или вашите постари браќа и сестри, оние кои што се грижеле за вас кога сте биле деца. Што е тоа што, или да се запрашате пред се себе си секако, што е она што значи сте уживале да го правите кога сте биле дете? Или што е она што сте им одговарале кога ќе ве прашаат што сакаш да станеш кога ќе пораснеш. Значи, може би тоа било, не знам, да бидете новинар или артист или сурфер или актер и така натаму. Значи, вие тоа веќе го знаете, го носите во себе си. Значи, време е само да се присетите на тоа што ви прави задоволство, на што го храни вашиот дух. И ова можете да го постигнете со овие техники кои што ви ги опишав, значи или да ги затворите очите, да измедитирате на темата или да се запрашате себе си што е она што сакавте да го правите кога бевте мали или тинејџери
или да ги запрашате вашите најблиски да ви помогнат со одговорот. Меѓутоа, знаете дека, како што веќе реков, тоа е во вас. Вие знаете што сакате да правите. Знаете што сакате да правите, треба само да се присетите и да го освестите тоа. И знаете дека оно што умот ќе го науми, тоа може и да го оствари. Ви посакувам убав ден. Се радувам на вашите евентуално коментари и прашања. И ве поканувам евентуално да ни се придружите во нашиот молитвен круг вечерва на Facebook во 9 часот, значи Европско централно време. Тоа е настан кој што го организирам на мојата Facebook страница еднаш два пати месечно. Мојата Facebook страница е Amazing Consciousness, значи секој пат во 9 часот и секој пат е во среда. Бидејќи се вклучуваме во како да кажам, во мрежата на други луѓе кои што се молат во исто време, во истото тоа време. И обично се молиме, значи, за мир во светот и во универзумот и најмногу за тоа да можеме да го симнеме небото на земјата. Ви посакувам прекрасен ден и до следното видување. Ве поздравувам.